Повеќе од 4 години штипјанецот Љубомир Ристовски е во инвалидска количка. Таму него го сместил мозочен удар и оттогаш на него животот повеќе не му е ист. Освен нозете, мозочниот удар му го одзел и трпението. Па тој на мира може да живее единствено сам. Но за тоа му е потребно живеалиште кое тој го нема. Сега излезе од терапија, од Бања Кежавица. Па да ми се помогне нешто, да се најде некоја гарсонјера или соба, нешто. Не сакам да сметам на никој, а и на мене ми смета, болеста ми е таа. Треба ми мир. Инвалидската количка не е проблем за Љубомир да живее сам. Убеден е дека за себе може да се грижи добро. Јас, на пример, можам сам да се качам у кола, да слегнам на кревет, на количка. Ако се држам за нешто, одам и по 1 километар. Имаше таму на терапија една ограда. Јас 3 месеца лежев на лева страна. И оваа нога ми остана левата крива. Малци и затоа е малку пократка. И ако немам да се држам за нешто, немам рамнотежа. Но финансиската состојба не му дозволува сам да си изнајми живеалиште, а институциите не се во можност на него да му обезбедат стан. Ова на виделина ја исфрла потребата од изградба на рехабилитациони центри, каде лицата како Љубомир би можеле да се згрижат. Таква можност засега нуди единствено центарот Банско кај Струмица. Иако Штип покрај Кежовица има услови за изградба на ваков центар, досега не е најден инвеститор кој истиот ќе го направи.